Кошаркарите на Соколи од Штип имаат фантастична победничка форма по двете добиени дерби пресметки со Охрид и Мегабаскет. Штипскиот тим е на делба на првото место со Бутел, Струмица и Борец Баскет со по 13 бодови. Екипата на Соколи по двете добиени дерби пресметки ќе ја очекува нешто полесен меч со Водно Санс, тим кој е на седмото место со 10 бодови. Натпреварот ќе се игра на гостински терен, а Соколи цели кон нов триумф со кој би продолжил да го трасира победничкиот пат кон Суперлигата. Соколи е меѓу главните фаворити за првото место, а кое води кон ранг погоре. Сите екипи се израмнети и секој може да победи секого во плейофот каде се разигрува за влез во Суперлигата. Дека Соколи е меѓу главните фаворити потврдува фактот што на двете претходни дерби пресметки Штипјани експресно ги решава натпреварите и бележи убедливи победи. Со резултат од 55-75 Соколи го доби Охрид во гости и во првото коло од плейофот, а во втората рунда славеше над Мегабаскет на домашен терен со високи 91-66. Следниот противник на Штипјани во плейофот нема позитивен резултат, односно има два порази откако загуби од Борец Баскет на домашен терен со резултат од 87-104, во гости од Струмица со резултат од 102-80.